Почитувани гледачи, добро вечер. Ке имате можност да проследите уште една емисија на актуелности и редовниот гостин во неа, господинот Игнјат Панчевски, нашиот познат адвокат од Македонија и пошироко се разбира. Останете со емисијата актуелности, навистина следува една интересна емисија и нашиот интересен соговорник. Добро вечер, господине Панчевски. Добро вечер. Добре ни дојдовте и вечерва. Добро ви најдов. Дали сте добро, како прво да ве прашам? Благодарение на тоа што го отварате прозорецот кон светот или видогледот на дел од македонската јавност, јас сум со многу добри чувства и расположен да одговорам на прашања за кои се надевам дека ќе имам практично можност тоа да го подкрепувам и со некои примери од праксата. Така. Оно што на денуве беше интересно и што предизвика низа и бурни реакции е најновиот случај што го покрена специјалното јавно обвинителство за прислушуваните разговори. Беше обелоденето дека се прислушувани над 5000, не знам таму колку цифрата беше на разговори, прислушувани бизнисмени, политичари, обични граѓани, па злоупотребени се и доста луѓе од УБК, од највисоките кадри до најниските ешалони. Па кажите ни го вашето мислење, изјавата, реакциите на специјалната јавна обвинителка и незините помошнички. Повелете. Во однос на ваше прашање, сакам да кажам дека на вистина заслужува исклучително внимание и јас ќе се потрудам со елаборација многу прецизна и може би малку поширока да го дадам моето гледање на најновите случувања околу специјалното јавно обвинителство. Јас подолг период, може би повеќе од 2 години, кажувам дека во мојата канцеларија меѓу другите клиенти имам и клиенти кои што биле обучени да прават услуги на тајни странски служби заради нивните интереси, а заради ставањето на Македонија во хаос, каков што сме сега. Но истовремено тие се искористени и од домашните политичари, бидејќи некој од нив имал кокошка во стомакот, па му претела и морал да каже со какви се докази располагаат некој од тие мои клиенти, за да може да дојде да допредушите на тие кои што се од спротивната страна, значи врши услуга на едни, за да слушнат другите. И сите пројавуваат интерес да го имаат како пријател, за да разберат што е тоа ризично, што тој и другите мои клиенти во мојата канцеларија располагаат како докази за да може да бидат ставени на процедура за да се утврдува процедура од специјалното јавно обвинителство, кое што подоцна се создаде. Тоа требаше да го работи нашето јавно обвинителство, основното, вишото и републичкото. Меѓутоа, тие, давајте ги досијата кои што се обезбедија, тонските записи кои што се обезбедија, доказите за сметките на тогаш 87 лица од Македонија, сметките во странските банки,
називите на фирмите преку кои што се перени парите. Значи, во рамките на тоа, сакаат да почувствуваат сигурност дека од сите ќе бидат заштитени, ако разберат сите дека имаат докази против сите. Така е настанат еден хаос и ова сега што се случи, да речеме, со најновава најновата активност на специјалното јавно обвинителство, наречено со некој код професионален, стручен таргет, значи за многумина е вистински погодок, бидејќи се вадат на површина делови од нештата за злоупотребите што се правени во МВР во однос на тајните снимања на разни политичари, бизнисмени, поедини истакнати граѓани и други професии, како новинари и слично, кои што биле од интерес за многу намени. Тоа, мислам дека госпоѓа Катица доцни, затоа што јас само преку вашиот екран повикувам на постоењето на такви докази повеќе од една година. Меѓутоа, јас ја немам улогата на граѓанин, ниту улогата на политичар, па да направам повеќе од тоа што го правам преку средствата за јавно информирање, посебно преку вашата телевизија, да ги запознам граѓаните, а преку нив по линија на слух, да ги заинтригирам и јавните обвинители од другите обвинителства, но посебно, особено, специјалното јавно обвинителство. Може би некои од тие мои укажувања потикнаа нешто, но сега да кажам директно дека специјалното јавно обвинителство не ја почнува изборната кампања со таргет, и мислам дека доцни, затоа што тие десетина осомничени од УБК, дел се тука, дел работат таму, дел веќе се тргнати на страна преку граница со намера едни велат за да си ги заштитат животите од ликвидација, се предпоставува од кого, а други велат дека се намерно пуштени таму за да бидат ликвидирани, за да не се дознае во нашата јавност. Па со оглед на тоа дека е навистина ова сериозно, а постојат сериозни докази за тоа, некои од моите клиенти ги има доказите, тоа што беа уништени оние два уреда за двата системи за следење на комуникациите, кои што, да речеме, беа ставени во рамките на уште една таква истражителска активност од страна на специјалното јавно обвинителство во една акција која што се нарече тврдина. Значи, постојат доказите од уништените уреди за прислушкување. Тие што биле пресовани во две места, на два отпадна, за да бидат сигурни дека се уништени доказите. Меѓутоа, доказите не се уништени и тие се предмет на пазарење меѓу некои мои клиенти и меѓу лицата кои што треба да бидат гонети од страна на специјалното обвинителство, затоа што пазарењето не е како народ што мисли со 100 денари, со 200, со 1000 евра, со 2000, туку со милиони, а во поново време стасаа износите и со милијарди евра. Знаете за што зборувам? Сигурен сум дека
Најголемиот дел од вашите гледачи не може да ја сватат бројката. Јас не можам да ја замислам како да ја напишам, а не да ја кажувам вака. Си играат со милиони евра и со милиарди евра од буџетот на Република Македонија. Во рамките на ова, значи, постојат снимените материјали, кои што исто така се предмет на раздавање на повеќе лица кои што се заинтригирани за содржината на тие тонски записи, сметајќи некои од моите клиенти дека на тој начин, барем дојка не се заземе некој здрав став, што со нив, дали ќе бидат ставени во групата на осомничени и обвинети, или ќе бидат ставени во групата на заштитени лица и слично, ги раздаваат на сите и секој за секого има по некој тонски запис, за да може да се чувствува сигурен дека никој од политичките противници не може да нападне, затоа што секој има за секого по нешто. Во рамките на ова, да речеме, јас би го кажал и следното, дека ако ништо друго, бидејќи специјалното јавно обвинителство само иницира постапки, се обидува да открие докази или да ги дешифрира доказите што ги обезбедиле на овој или на овој начин, барем јавноста ќе биде запозната, пополека веќе тоа се случува, со реалноста, а реалноста е дека власта од кога дојде од 1998 година, без оглед нали со ПДП, ДПА, па потоа со ДУИ и така натаму, бидејќи ДУИ се создаде подоцна, после 2002 година, значи, во секој случај тоа се истите играчи, само со различни имиња, и целото време им е посветено како да го злоупотребат буџетот и како да си ги наполнат џебовите, бидејќи дојдоа голи и боси, како што вели нашиот народ во областта, затоа што Љупчо Георгиевски немаше за јадење, па го ранеја едни мои колеги од адвокатската уличка, кои што се од неговиот крај, а го ранеја и студентите во студентската менца на Филозофски факултет, не го ранеја неговите родители, тие не му дадува ни една овца да донесе во Скопје заради млекото да нешто да преживе. И одеднаш дојдоа голи и боси, странците како искусни корумпирани лица, ги осетија овие недоквакани, им дадоа шанса да се чувствуваат важни со пљачкање на буџетот и пљачкањето на иднината на следните генерации, само за да може да го направат хаосот, како што го направија, и за да може полесно да раководат, да владеат со нас во Македонија, ставајќи акценти некојаш на националистичка основа, ставајќи акценти некојаш на криминалистичка основа, но во суштина се се прави само да се вртат во круг истите ликови, истите партии, истите играчи, за да не се свести народ дека треба комплетна промена и треба да го спречи одливот на младите стручни лица преку граница, кои што до сега, барем кажуваат, светските статистики, а и нашите домашни, која ведам светските, мислам на Светската банка, од кај неа излегуваат првите податоци, дека од Македонија во изминатиот период се оцелиле 500 до 600 милиони млади, стручни кадри, лица, кои што никогаш нема се вратат овде. А тоа е штета за Македонија, бидејќи не може развојот на Македонија да се планира на сметка на пензионерите. И да се вратам назад на специјалното јавно обвинителство, сметам дека ова незаконско следење на комуникациите за периодот од 2008 до 2015 година, на вистина
треба да го освести народот, бидејќи институциите не постојат, тие се партизирани, да го освестат народот, не на избори, бидејќи на избори, се мисли дека сите се еднакви учесници во изборите. Како може да бидат еднакви учесници, ако 2-3 политички партии располагат 18 милиарди евра, а сите други останати се само како декор. Значи, треба граѓаните да направат се, да не се одржат изборите, туку да се преземат со устав, со закон, а и со обичајното право потези со кои што овие криминални структури ќе бидат тргнати и привремено заменети со нови свежи лица кои што ќе сакаат да ги обезбедат парите не преку кредити, туку да им ги извадат од джеповите на овие стотина луѓе кои што на криминален начин ја украдува иднината на 5-6 генерации. Во рамките на специјалното јавно обвинителство, значи сакам да кажам, ги поддржувам, ги охрабрувам и ги повикувам додека се моите клиенти спремни да дадат изјава. Зашто јас не можам во нивно име да бидам сведок, но тие со моја помош како адвокат, со званичното јавно, специјално јавно обвинителство, ќе може да се направи една атмосфера каде што граѓаните полека-полека ќе почнат да веруваат дека има шанса да бидат сменети криминалните структури од власта. Дали госпоѓата Катица Јанева, специјалната јавна обвинителка, ја започна предизборната кампања или започна со по-конкретни ситуации имења на сториниот криминал од власта со овие прислушувани разговори? Што ги обелодинија? Па, навистина, нивното појавување 2-3 дена пред изборната кампања би личело дека е тоа. Меѓутоа, наместо да се гледа дека е тоа изборна кампања, ова треба да се толкува малце поинаку, како пред малку што објаснив, барем јас така мислам. Значи, потребно е да се гледа како една желба, дека се создава една институција која што ќе сака да активно да учествува во враќањето на институциите во Република Македонија и во враќањето на граѓаните, на довербата на граѓаните во тие нови институции. Бидејќи кога се вели нови институции, се мисли на новата кадровска екипираност, без оглед на тоа дека и многу од законите се прилагодени да ги штитат овие криминални структури во власта. Меѓутоа, апсолутно тоа не е причина и пречка за одлоговлекување, напротив, треба да се започне и многу брзо, за многу кусо време, ќе се создаде еден нов дух, позитивен дух, дух кој што ќе си ги враќа парите назад од джеповите на овие криминални структури, за да може да се започне создавање на една иднина која што ќе биде макотрпна, бидејќи 18 милиарди се 6 годишни буџети, значи треба да се враќаат парите од негде околу 5-6 милиарди званично, тоа значи дека треба да се создадат тие пари, а најлесно ќе се создадат да се вратат долговите од 5-6 милиарди евра, колку што кажуваат статистиките, барем за сега, од джебот на криминалните структури. Ќе се земат и ќе се вратат. И одеднаш се добива еден простор за ново докажување на новите генерации. Господине Панчевски, господинот Заев, Зоран Заев, имаше устри и низа скандалузни изјави и антимакедонски, каде што тој обвини македонската најавност дека таа била одговорна за лошите
меѓусуседски односи. Дали тој во овие изјави ја продава Македонија? Вака, Сенја. Значи, тоа што го зборувал Знаев во Швейцарија на една званична трибина, јавна трибина, значи, секој си го пренесува од медиумите на начин на кој што му одговара на политиката што е водат. А политиката до сега ја водат Сител, Македонска телевизија, Канал 5 и други национални телевизии. Значи ја водат на начин да си го заштитат собственикот на тој медиум и неговото потесно или пошироко семејство и да си ги заштитат учесниците во криминалот, во делбата на овие 18 милиарди преко разно-разни тендери и слично. И бидејќи тие, нормално е дека нема сами да кажат дека се учесници во негативното информирање за штета на граѓаните, за штета на вистината, а за нивна корист, затоа секој си го преаскажува тоа како што одговара, но факт е едно, дека Заев не е политичар, тој се кали сега за политичар. Заев не е дипломат, тој се кали сега за дипломат, за да настапува јавно на домашен и на меѓународен план. Заев, тоа што го кажува како нешто што е содржано во Уставот, а во Уставот е допуштено секој да се изразува на својот јазик, во комуникацијата со органите, и тоа органите на локалната самоуправа, судските органи и сите органи кои што ги има формирано Република Македонија, бидејќи секој граѓанин има право комуникацијата да се оствари со тој орган на мајчиниот јазик. Тоа никогаш не било спорно. Никогаш. Никогаш не било спорно, дури во стариот систем, во старите устави, тоа било предвидено и ги давале сите права на сите граѓани подеднакво. Но во однос на државен јазик, се знае дека државен јазик е еден, но тој државен јазик не подразбира елиминација на мајчиниот јазик кој ќе дојде некој во суд. Апсолутно, секој си се обраќа на собствениот мајчин јазик. Доколку сака, доколку не сака, зборува на македонски јазик. Без преведувач. Значи, Заев зборува за унитарна држава. Јас не го сваќам дека зборува за федерална држава. Не го сваѓам ја дека сака се формираат овде, без оглед што бил во Швейцарија, кај што има кантони, ама таму има кантони, бидејќи таму се во Швейцарија постојат три држави. Италија, Германија и Франција. Значи, териториите од три држави, една ле територијата на Швейцарија, од причини, потребни, познати пред 200-300 години. Но на сега тоа време не е, сега немаме ритери со коњи, со копја, со копја, со сабљи да се тепат, да се борат. Немаме крсташки војни и слично. Значи, Швейцарија е создадена во други услови, специјално е создадена таква каква што е, за да има нешто што е независно како држава, за да можат другите држави да гравитираат таму ако нешто се случува лошо. Но сега да ја оставим историјата, да се вратам пак на Заев. Значи, Заев без оглед што бил во Швейцарија, тој не го сваќам ја тоа што го читам, бидејќи јас читам се, за да извлечам што е вистината. Заев не зборува за кантонална поделба на Македонија. Заев не зборува за создавање на покрајна или република на албанците во Македонија или на србите или на власите и слично. Значи,
Јас го сваќам тоа на начин што е коректен. А тоа е, секој има право да се изразува на својот јазик во рамките на нашата држава и тоа право му е загарантирано со Устав. И до сега било, уште од 46-та година, од првиот Устав, кога е на Демократска Федеративна Република Македонија, зашто бевме дел од Федерацијата на Југославија, значи уште од првиот Устав е тоа право загарантирано. Значи, тоа било пред 60 години од сега, 70 години. И сега не измисли никој топла вода дека овде ќе се прави федерација. Ниту ќе се прави, ниту може да се направи. Прво, за да се прави федерација, треба да има услови, а кај нас тако нешто нема. Се правеше напор после Втора светска војна, се прави Балканска федерација, да влезат во неа, како што беа шесте републики, двете покрајини во Југославија, да влезе и Бугарија, да влезе и Албанија. Меѓутоа, и покрај желбите дека, на народите дека тоа треба да се направи, ама било спречено. Од кого? Според историските факти, од големите сили. А дали било така или не, тоа е работа на историјата, не е работа на сегашноста и на иднината. Значи, каква федерализација, кога светот станува една глобална целина, каде што најслободно се движат, а во иднина уште повеќе треба се движат, луѓите, луѓето, стоките и идеите. И сега во една таква работа да се враќаш назад како да си под турско робство или да бараш нешто слично на тоа. Тоа е невидено, меѓутоа сакаат да го создадат кошмар кај населението, сметајќи дека на тоа ќе добиат политички поени, односно гласови, и дека граѓаните ќе се занимаваат со небитните работи, а битните, што се во однос на кркорењето на цревата, на бркањето на младите преку граница и бркањето на работите од Република Македонија во смисла на фирми, на професии и така натаму, а ги брка државата, бидејќи нема концепција што во новите услови, освен крадење пари, со субвенции, без субвенции, друга смисла тие немаат, барем за сега. Значи, сакаат да обезбедат политички поени, мешајќи ги националните елементи, еме преку примерот со Заев. А дали Заев правилно збори или не, секој ќе си го оцени од свој аспект. Но не да му се сервира преку медиуми, кои што имаат исклучиво намена да се ги заштитат криминалците кои што ги создали. Да позборуваме малку за односите во судството. Господинот Владимир Панчевски со недели е мита на јавноста. По скандалот со дивоградбите и бунтот на судиите против него, председателот на Кривишниот основен суд вели дека против него се води политичка хајка и дека преку негова лична деградација сака да се лично него да го уништат и да го превземат основниот суд. Па вашето мислење ве молам. Ја секако, како граѓанин, следам се што се случува, а како адвокат со особен интерес, се што е врзано со правораздавањето, судството, обвинителството, правобранителството, уставното судство. И сакам да го кажам следното. Во рамките на судството, најнапред судиите ја разорија смислата на независното судство, на стручното судство, на неутралното судство, затоа што тие се повикуваат порано во име на Република Македонија, а сега во име на граѓаните на Република Македонија. Значи, како тоа почна?
почна во еден период кога се право раздаваше како што личи, но секоја полиција сака да си направи работа за да се оправда постоењето, па измисли дека треба да има одделение во МВР горе, во рамките на некоја од ти од управите, и тоа одделение судско, каде што инспектори ќе доаѓаат на гости на кафе пиење во судовите и да разберат ако може нешто што во судовите се крие, се става под тепи да не добие јавност и слично, во однос на разноразни криминални действија, корупција и слично. Е тоа допуштање судиите, допуштија самите да им седат во канцеларија инспектори од Државна безбедност или не знам од каде, од која служба ми е, и си правеа муавет. Колку повеќе тие навлегуваа во судските канцеларији, толку помалку адвокатите можеа да влезат кај нив. Од проста причина што на тој начин со самото присуство на МВР во судските канцеларији се создава една психоза да не се сгреши на власта нешто. И полека-полека тие луѓе што е почнаа таа работа не се во МВР више, тие се дел од нив се и адвокати, меѓутоа така почна. Јас на тоа се спротивставував, во смисла јавно зборував, за во еден период кога во Основен суд Скопје беше врвулица од полицајци со комплетни опреми, со автоматски пушки, со пиштоли на колена симнати како од каубојските филмови, со маскирни одела како да почнува Трета светска војна и слично, а не се наоѓаш во судска зграда. Значи полека, полека, полека таа психоза на менатера јавно да зборувам дека Основен суд Скопје се претвара во полициска станица. И тоа не е тајна. Вие, медиумите, тоа го имате пресувано преку екраните, преку печатените медиуми и слично. Тоа е мој став. А мојот став беше недвосмислен, не затоа што јас така мислам, затоа што може директно да кажам, бидејќи независев, ниту произлегов од судство во адвокатура, ниту од обвинителство во адвокатура, ниту од правобранителство во адвокатура, ниту од политика во адвокатура. Ниту татко ми бил адвокат, па да имам некој корен и слично. Значи, јас си дојдов, бидејќи, тој систем ми овозможи да се школувам како што јас сакам, јас сакам да се школувам и за да може еден ден да станам адвокат. И станав во 1985, односно 86 година, станав и адвокат. Значи, целата работа, судството го разорија самите суди. За да може тоа да биде појасно што го кажувам, јас сум, да речеме, првиот, а единствениот адвокат во Македонија, кој што во први суд, Основен суд Скопје, ние си го викаме скратено први суд, значи, укажав на внесување на лажен сведок во името на заштитен сведок. Тогаш, не знам колку парични казни добив за тоа судење, а јас бе сигурен дека е метнат лажен сведок од страна на грците, од ДЕА, бидејќи такви информации имав. И на крај, кога се смилува после мојата упорност на нападјање дека се тие несоодветни да водат вакви сериозни предмети, слично мислев на суди и на обвинители, на крај, мислејќи дека ќе докажат дека се тие во право, на крај прифатија и рекоа, сега ќе направиме една пауза од половина час, за да провериме. Јас им кажав, проверете кај стражниот судија што ги сослушуваше заштитените сведоци. И
тој им кажал дека навистина лицето што е дојдено како сведок не е сведок во истрагата, значи подметнат е сега, и од тогаш јавно кажав дека судиите дозволуваа да им се подметнат од страна на органите на прогон и лажни сведоци. Тоа го имамо записници од конкретно судење. Понатаму, да речеме, конкретно, бидејќи сите во судот учествуваат со една цел да ја докажат својата вистина, па јас, во името на еден мој клиент, учествувам во еден граѓански предмет, за да ја докажам неговата вистина, а се работи за спрега на суди, на обвинители, здружени против граѓани, за да го заштитат моменталниот незаконски интерес на некој од роднините на обвинителот. Еве, вака, накусо ќе кажам, за да се види како тоа се разорува. Сите мислиме дека е, не е ништо, ама едно не е ништо, ама сто и едно веќе е нешто. Се работи за еден плац горе во Сопиште. Општината Сопиште, тоа е на падините на водно од јужната страна. Човекот добил желба, заедно со семејството, да купат плац и да се изградат викендичка за живење, односно куќа за старост, кога ќе дојде времето. Го купуваат плацот, ама во рамките на градбата на куќата, значи, воделе сметка така до плацот, има пат селски, и преку тој селски пат може да проаѓа превозни средства, почнувајќи од магариња, завршувајќи со трактори, а желбата на била да наместо обичен селски пат, на тоа исто место да се направи асфалтен пат и како инвеститори на тој асфалтен пат се јавуваат двајца купувачи на земјиштето, кај што сакат да градат куќи, а останатите комшии не учествувале парично, туку учествувале со надзор над работниците на фирмата која што ги извршувала асфалтерските работи за да биде улицата асфалтирана од главната улица во Арачин, во Арачиново лапсус напред во Сопиште, па по таа споредна улица која што порано користела за одење до парцелите на селаните, а сега одеднаш се претвора во улица на кои што земјоделски парцели никнуваат куќи. И сето тоа се завршува со успешен договор, со честење. Мојот клиент изградил огромна куќа, истовремено направил целосна ограда, камена, и влезот е направен како што доаѓа патот од главната улица до неговата порта, асфалтиран, со негов трошок, но со согласност на соседот од долната страна и соседите од горната страна, на почетокот од главната улица према парцелата на клиентот. И сега, од кога сето тоа се прави, овие си ја градат куќата, вложуваат илјадници марки, градена е, значи, во времето на марката, и кога одеднаш синот на купувачот созрева и се жени. Сопруга му е синот на продавачот, на префлапсус купувачот, значи синот на продавачот на земјиштето и внук на другиот продавач на земјиштето,
се жени и сега во рамките на тоа сопругата му е сестра на јавен обвинител. Бидејќи во бракот се планираат и проширувања со природување на деца, станала сестрата бремена и тогаш јавниот обвинител ги охрабрува, не се секирате, јас сум тука, затворете ја улицата, ископајте го асфалтот и на тоа место приближете нова куќа за да имате да се проширите вие младите. И тоа така се случува. Ја заградуваат асфалтираната улица на двата дела, од влезот и на излезот од градежната парцела кај комшијата. Но мојот клиент бара градежна инспекција од општината, тие го констатираат незаконското преградување на улицата и наредуваат да се сруши веднаш преградата, а тоа е врата метална, и да се врати патот во првобитна состојба, бидејќи се гледа дека бил асфалт од тука, па скроз до куќата горе, ама сега парчето што треба да пройде покрај комшијата, ископа на асфалтот, и наместо да се постапи, за да може човекот што инвестирал 10.000 марки за куќата, да си ја користи, затоа ја градал, затоа купил, меѓутоа овие се моќни, па така, врзани со ВМРО, со партијата, врзани со судиите, бидејќи јавниот обвинител пали и гаси, си прават разноразни услуги и до ден денес куќата е посетена само од птици, од чавки, врапчиња и тоа, бидејќи мојот клиент, за да стаса до куќата, морал да врви низ собата на продавачката на парцелата што му е продала за да изгради куќата. Значи, влегува низ главната врата во нивната куќа, па низ кујната, па низ спалната и му отвориле врата за преку дворот да скокни, да си се вклучи на асфалтниот дел што не бил срушен, да си влезе до својата капија. Меѓутоа, сите овие работи се нелогични, така да човеков се чувствува малце непријатно, веќе не може ни туѓа куќа да влегува за да искочи до својата да си дојде, зашто ги вложил парите. И сега започнуваат постапки пред Основен суд Скопје 2 Скопје и судиите се прават на шатро, гледаат, запишуваат во записници, констатираат дека вистина постои асфалт доле, асфалт горе, ама на средината го нема. Значи, се е тоа докажано со сите законски средства што може да се докаже, меѓутоа со законско средство не може да се убеди судот, бидејќи го дале зборот или се уплашиле од јавниот обвинител, сестрата на јавниот обвинител била поважна отколку правдата. И до ден денес кај оваа работа неисправена. Јавното обвинителство отфрла кривични пријави, а очигледно е дека злоупотреба направена од јавен обвинител. Судовите ги отфрлаат тужбите за нарушено владење, а очигледно е дека е нарушено владењето. И тоа така со години и човеков остане од секи рации и е тешко болен и никако да дојде до правдата. Значи, се прашањето е од вас беше во однос на тоа дали имам своје мислење во однос на тоа што се случува со судовите. Како да не? Меѓутоа, самите суди покажаа дека се технолошки вишок, дека се обични административци и обични извршители на политичката власт или на органите на прогон. И тоа е нешто несватливо. Ние поредно се радувавме кога имаш став од Врховниот суд за одредено прашање, дали од граѓанска материја, дали од кривична материја. Значи, читавме како лектира со задоволство, бидејќи таму имаше споредби,
од комперативни права, од праксата, од разноразни правни ситуации, каде што за едно прашање ти се разработува од сите страни. Сега, тамо наместо луѓе искусни, печени, се луѓе дојдени со политички препораки, со партиски книжки, јас ги викам симнати од планина, бидејќи не може човек кој што требаше да одговара за осигурителна измама да стане судија на Врховен суд. Не може судија повторно за осигурителна измама наместо да одговара кривично и да го избркаат од професијата, стана исто судија во Врховен суд. И ако може еден, значи може и друг, и трети, и четврт, така да сега во Уставниот суд седат луѓе што поима немаат ни шо е Устав, не го ни прочитале. Освен, таа една дама која што заслужува секој респект, која што во јавноста покажува како има издвоено мислење за многу одредени уставни прашања и дилеми, да не го рекламирам името, сите знаат, бидејќи беше и кандидат да оди во судот за човекови права, сега, од јануари или февруари требаше таму да биде, таму отиде човек кој што никогаш не бил ни судија, ама ќе научи. Тоа е исто како Љупче Георгиевски, која го избра за потпредседател на Киро Глигоров, како тот човек во државата, и му вика да ви, како тоа, вие ништо не сте работени цел живот, нигде. Не знаете што е да попредсатно на држава. Тој кога ќе научам, ќе бидам приправник, така и овој сега, ќе оди тамо, затоа што треба да добие награда, по 30.000 евра месечна плата и многу други бенефиции, затоа што судството е вакво какво што е, заради тоа што обвинителството е вакво какво што е. Во рамките на ова, мислам конкретниот пример, не дека е мој, такви како ово има илјадници. И затоа судството не може да се реформира, иако Анета Арнудова, која што е директор на ова, на Академијата за суди и обвинители, она вели, напреднато е судството, како може да е напреднато судството, ако нема више луѓе во судовите, граѓаните немаат можност да си ги платат високите трошоци за да стапат во, да стапнат во судот за да си ги заштитат своите права, како например во граѓанската материја. Некој за да оствари некој собственичко право, да кажеме, мора да има во најмала рака 2-3.000 евра за судски такси, за вештачење, а сега со адвокатската тарифа, уште повеќе бидејќи и адвокатите ги зголемија тарифите. Практично, ако гледаме дека просечната плата е негде 200-300 евра месечно, значи, за да се дојде до 2-3 евра, годишна плата треба луѓето да чумат, да дадат во судот, за да остварат некое своје право, што е абсолютно невозможно и затоа се осипуваат предмети, немаат работа судиите и тие се практично под клуч, под контрола, за да може, така како што се, да бидат зависни од нивните председатели, кои што се исто по политичка линија таму наметнати, како што е, да речеме, и Владимир Панчевски, кој што, кога беше како истражен судија, беше почетник судија, како што почнуваат сите млади. Меѓутоа, одеднаш, со препорака на власта, бидејќи ми се чини дека нешто од органи на управа дојде тоа момче таму во судството, но со помошта на власта, одеднаш председател на судот. Па јас можам да кажам дека во однос на него немам некои негативни искуства, но имам, како да речеме, и ова. Еден мој клиент, не е важно дали
je vistina neki imal oružje ili njegovo ili ne, go stava po procedura za neovlasteno imanje, posjedovanje na oružje, što ne je dozvoljeno da go imat građanite. Ne je važno da li se to rđosani puški ili ispravni puški, važno je deka među toa mu se zema i ловечката пушка која што е трофеј уште од неговиот татко, а неговиот татко од неговиот татко, од кралството Југославија. Така и на пушката пишува дека од тоа време. И во постапката го судија мојот клиент прифати судската пресуда. Во неа стоеше дека треба да му се врати ловечката пушка за која што има дозвола и се. И сега си издржа казната затвор, излегува от таму и си ја бара пушката. И јас ја барам пушката од судот. Судот не одговара една година. Сакав да предизвикам размислување зашто не сакат да ми одговорат, ама не може бидејќи тамо имаш селекција преку секретарката на председателот на судот, а никако не можеш да пристапиш, бидејќи судиите се затворени со автоматски некои картончиња за отварање, затварање, значи ги затворија и за полесно да владеат со нив, за да нема размена на правни искуства, зашто порано, каде и да сме се сретнале, разговараме за одредени појави кои што се корисни, такви, но мислам, разговорите се много корисни, бидејќи се разменуваат разни мислења и ставови. И значи, заклучено е, се е тоа блиндирано таму. Во еден период беше допуштено да може да влегуваат обвинители. Сега во последно време мислам дека и тоа е скратено, да немаат никаква комуникација едни со други, нити ние. И со едните, и со другите. И сега, во еден момент, успеам да добијам минатата година документ дека пушката е пратена со подпис на председателот, односно на судијата за извршување на санкции, е пратена во агенцијата која управува со одземени предмети. А тамо се чуваат предметите, кој што државата ги одзема со решение, со пресуда и слично. Меѓутоа, ја пратиле тамо, без било каква причина, и одеднаш настанува забуна, и тамо не може да ја најдат трагата, за на крај да се охрабрат, и кажа дека пушката е дадена за топење во железара, иако во документите стои дека таа пушка треба биде вратена на мојот клиент. И сега, судот не бил крив, биле криви во агенцијата. Агенцијата не е крива, крив е судот. Си играат пинг-понг со судбините на луѓето и сега, тесно врзано е ова со прашањето со председателот на Основен суд Скопје, Владимир Панчевски. И јас се обраќам писмено и веќе кореспонденцијата досандува, бидејќи треба да се поднесе тужба, а човекот е планински, нема пари за да плати судски такси, бидејќи со тужба граѓанска треба да го тужиме судот и агенцијата за да ја надоместат штетата, бидејќи е тоа трофејна пушка од Кралството на Југославија, која цена ќе биде утврдена за тоа? Никаква. Но затоа, за да дојде до правото, треба да се платат таксите. И еве ви сега еден случај, повторно од судската пракса во мојата канцеларија. Не дека сум јас безгрешен, не сум јас цвеќе за мирисање. Меѓутоа, јас не припаѓам на судската власт. Јас сум адвокат. А ние сме еднакви во судовите, заедно со судиите и со обвинители, ама не сме. Еме, ни за овој пример, гледате дека не сме. Јас минатиот пат ви кажав,
дека сум казнуван парично за да ме опаметат, како, например, уште еден пример ќе ви кажам, да се опаметам, а тоа како мене има и на други адвокати им се случува. А имам светов пример, каде што законот е јасен, дека тужителот, ако не дојде во судот, на суд, во закажаниот термин, уредно известен и слично, се повлекува тужбата. Крај. Или, ако не даде некоја образложена причина, зашто не отишол тужителот. Бидејќи во еден предмет во Куманово, во Основен суд Куманово, моите клиенти кои што ме ангажира за една обична работа, за една наследна постапка, да се избои наследниот дел, преку тужба, и гледам судијата навијачки. Се што ќе кажам јас, не внесува право моје, јас да внесам во записник, како јас што мислам. Сведоци се служуваат, значи се пишуваат зборови, исклучиво да биде одбиено тужбеното барање. Се разбира, јас на тоа добив можности да барам иземања, две, три, ниту едно не беше прифатено, не дека јас сум во право. Оваа приказна ја кажувам заради следниот потез. Тоа е во однос на прашањето какво судство имаме. И јас не видов можност да спасам да не се донесе пресуда на штета на моите клиенти, бидејќи ние даваме тужбата. Нелогично е да си поднесеш тужба, да правиш огромни трошоци за да си добиеш дел кој што ти следува законски по основ на наследување, па следува на сите, па и на мојата, на моите клиенти. Меѓутоа, видов дека наопачки е тргната работа и најдов едно средство правно, а тоа е побарав иземање. Судијата рече прекинувам постапката и одам да го однесам предметот кај председателот на судот. И јас, бидејќи автоматски председателот на судот, и да не напише решение, ќе ми кажат реши, со клаузула на рака напишана, не можам да се бунам, и за да не им дадам шанса да го довршат предметот, јас и отидов. Постапката продолжила, зашто ако нема тужител, нема постапка, нема тужба, се помлекува. Тоа се си стои во записник. Си продолжила постапката без тужител, се донела пресуда на штета на мојата странка. Јас вложив жалба, се разбира, затоа што тоа е суштествени повреди на постапката, не може ти да тераш тужба во име на тужител, а тужител немаш во судницата. Напуштил, си отишол, но автоматски тоа се повлекува тужбата на штета на тужител. Меѓутоа, овие, за да успеат во собствената структура и намера, донесуваат пресуда, јас ја обжалив и за деља и апелациониот суд, очигледно не прочитал, дали тоа тамо на некои партиски книжки што примиле како волонтери или стручни соработници, тоа поминало, и сега имам правосилна пресуда, каде што тужител нема во салата во моментот кога се донесува пресудата. Не постои можност да се побара некое законско средство, заради тоа што не постои више ревизија пред Врховен суд, стручњаците од богатото искуство ги скратуваа правата на граѓаните, наместо да ги овозможат да си ја терат, па макар и долгорочно нека е правдата. И еве како, например, јас навистина не ги кажувам овие примери како мој успех. Ово е само неуспех на судството во целина, во право раздавање. За една ситуација каде што настана во 2001 година, во август месец, каде што Сопа Пен и компанија криминалци, моите клиенти имале договарања и сега ја поднесов кривичната пријава за измамата и злоупотребата против
лицата што ги изигра интересите на моите клиенти, тие им срушиле куќа, не им дават станови до ден денеска. Но, долготрајността на постапката, значи од 2001 година, денес е 2016 година, 15 години, не е мрната главната тужба ни еден чекор. Се сменија 4 суди, на тие 4 суди беше стално некој нов почеток, во меѓувреме, заради природата на нештата, луѓето немаат бесконечен живот, па умира, па од тие тужените требаше па наследници, па опона, до ден денеска не е мрната постапката, после 15 години. Е сега, за разлика од правецот на решавање на граѓанска, на парничен начин, кривичната пријава против сите злоупотребувачи се сведува на само двајца и тоа после исто толку години, после 15 години, се донесе пресуда против едниот од двајцата, против Папен, за измамата и сега ние сме сретни и покрај тоа што поминало 15 години. А знаете што значи 15 години за човек кој што е още ден? Тоа се мултиплицирани проблеми во смисла на загрозување на здравствената состојба, на нормалното живење, функционирање и слично, на дополнителни трошкови и човекот на крај умре пред да биде донесена пресудата и се радува на успехот после 15 години дека е осуден криминалецот, неговата сопруга и деца, меѓутоа домаќинот веќе го нема, од секирација умре. Значи, не е дека адвокатите само може да прават одолговлекување и обвинителството, и кривичниот суд, истото го правеат. Истото помага на криминалецот, на Папен и компанија. Ова јавно го зборувам, бидејќи имам сега правосилна пресуда, дека Папен е измамник. И нема клевета. Дури и да има клевета, тој ќе се срами да се јави. Затоа што ќе искочи повторно на виделина злоупотребите и како спрега меѓу луѓето што имаат камен во рацете и можности да дадат бакшиши, станови, дерсонери и слично, како мито. Обвинителството што го имаше предметот и од 12 пријавени и осумничени го сведе само на двајца, тоа го работеше, го криеше скоро 8 години, 9. Одеднаш, кога обвинителот, кој што не беше, кој што мораше да се оди, да не биде више обвинител, искочи и одеднаш искочи и предмет. А отиде обвинителот во адвокати. И сега, како адвокат го взима истиот предмет што го чувал во фиока со водин, за да го работи. И јас, како што сум отворен, директен, бидејќи на никој ништо не му должам, освен што должам професионална одговорност према моите клиенти и должам почит кон институциите, бидејќи јас имам можност да бидам добар адвокат, само ако имам добри судови, суди, обвинители и сите. Значи, да се работи во правораздавање, не да се работи во мито и корупција, под маса да се решаваат работите, заради тоа што некој со некого е роднина, комшија или на пријател од пријател и така надаму. Значи, спрегата е и во овој конкретен пример, из мојата канцеларија, докажана дека меѓу лицата од бизнисот, обвинителството и судот, посебно во Основен суд Скопје, не во Скопје, е реална и многу ми е криво што на времето јас кога зборев, тие мислеа дека јас сум само човек кој што ете сака да прави смутови, наместо јавно
кажаните зборови, упатените за белешки и слично, да влијаат, да се коригираат. Тие продолжија. И Лидија Неделковска, без срам и перде, пред некој ден, во една телевизија, на интервју, кое што мора да кажам, значи, во најголемиот дел, беше нормално кажано и добро. Но сега е тоа кажано. А каде е? Од пред 10 години. Видејќи, јас имав со неја предмет. Благодарение на неја, пропадна типо и се отвори просторот за маневри, за да го земат Учаковци, Дујовци, не знам кои, за да на тоа место, на место огромна индустрија керамичка, која што беше позната и надвор од Република Македонија, и во странство, видејќи работеа со производи кои што беа атрактивни и за странство, и сега тоа е наменето како градежно земјиште, да се градат разноразни приватни погони, стамбени згради и слично, наместо да биде тоа што требаше, што функционираше со децени. Е, што е проблемот со Лидија Неделкова? Таа упорно сакаше да ја затвори директорката по порачка. Јас упорно се бунев. Упорно барав да се даде записник од Управа за јавни приходи, што беше темел на обвинението. Нема да кажам кој обвинител беше, бидејќи зборуваме сега за Лидија Неделкова. И на крај, после многу казни, Лидија, што ми ги изрече мене како судија на Основен суд Скопје 2, тогаш се работеше кривична материја и во Основен суд Скопје 2. И благодарение на тоа што бев стоички упорен на сите казни, само најголема казна е ако си го напуштам клиентот. Ако го предадам клиентот, да речам, не можам со нив. Во таа смисла, дојде некоја промена, Лидија го даде предметот на друг судија, суд преда тогаш беше промената на судовите, први суд стана само кривичен, а втори суд стана само граѓански и стопански, и тогаш предметот преде во кривичниот суд, во кривичниот суд предметот го презема друг судија, со нормално правење вештачење и слично, се одби обвинението, жената ни крива ни должна, но за тоа време, тие години на матење дека има таму криминал само за да влезат други криминалци, значи се искористи фирмата да пропадне и еве таму стоварище за дрва, понатаму издадена е под кири за пералници за коли, истовремено е паркинг простор за шлепери, за песок продавање со трактори што носат и слично. Значи, ја сега не тагувам по тоа што се растори, типо, криво ми е што се растори судството, бидејќи, малце по малце по малце, злоупотребите зема замав и се дојде до ова дереќе кое што сме денес. Од понеделник и официјално стартува, започнува пред изборната кампања за предвремените парламентарни избори. Кажите ми, што ќе доминира според вас во оваа кампања? Дали проект за подобар живот или пак стратегија за слободување од стигите во државата? Така, значи, најглавната работа за успешни избори се попис на населението и второ, деполитизација на администрацијата. Не се сеќавам дали во вашава емисија имам тоа кажано. За Петата Француска република после Втората светска војна, генералот Де Гол станува председател на Франција. Прво што направил, прво, значи, ништо друго не било важно, освен да ги покачи платите повеќеструко на државната администрација. И одеднаш го прашува: зошто генерале, зошто председателе, администрацијата да добие, мислам, два до три пати поголема плата од моментот што примале.
И тој лаконски кажал, подобро државата да си ги плати службениците, отколку другите да ги платят службениците, и тоа е целосно му право. Значи, кај нас не знам што да се направи. Не може да се оттргне политиката од администрацијата, бидејќи тие се до гуша влезени во спрега и не смеат ништо да направат, зашто во спротивно би отишле во затвор. Значи, политиката не е тргната од таму, значи немаме деполитизација на администрацијата, на општините, на владата, на сите државни органи и служби. Со самото тоа, безсмислени се изборите. Па јас, без оглед на тоа што ќе почне сега кампањата, очекувам дека на митинзите и по медиумите ќе се вртат напади со цел да се одвлече вниманието, зашто тоа што несватливо е да бидат на кандидатска листа луѓе кои што се на листа на осомничени за во затвор. Ама немаме пресуда. Зар ни треба пресуда на тоа што слушавме разноразни комбинации, кој да биде судија, кој да биде обвинител, кој да разговара со инвеститорите или кредиторите, па им не взимај 18 милиони, ај сини на 15 милиони евра. Значи, треба ли пресуда за тоа? Тоа народ суди со првото јавно обраќање на таквите лица, требаше да наведнат глава, да се застрамат пред народот, они ќе му дадат 500 денари на годишно ниво на пензионерот покачување, и ете им го гласачот кој ќе им го заштити грбот. 300.000 пензионери, тоа се 300.000 сигурни гласови, 150.000 административци, вклучувајќи ги оние од ДУИ кои што седат дома, зимаат плата и ја прават државата ненормална, бидејќи дома седат, ништо не работат, стаж им тече, здравствено осигурување и плата примаат. И зошто државата немала канцелари, немала можности да ги вработи. Ами, ако не си имала можности, зошто ги вработуваш? На кого треба државата да се реваншира? Со вработување на лица кои што треба бидат пасивни, потрошувачи на буџетот. Тоа значи, станува збор за криминални договарања, јас тебе, ти мене, и затоа се случува ова сега, и лично мислам дека изборите не треба да се одржат, затоа што може да бидат само на параван, за да се направат инциденти во смисла на национална основа, па се сврти вниманието од главната работа, криминалците да одат во Идризово, затоа што самите си ги украдува парите, па не изградија некои понови затвори. Освен тој во Куманово, што јама дама, па нема канализација. Па слушам се, запушува, па низ полето се жалат селаните, речи се загадува и слично. Значи, ништо нема квалитетно, па ни затворите, веројатно и затвора не им се оди таму. На овие кои што треба да се упатат таму, наместо на гласачки листи, на кандидатски листи. И лично мислам дека треба да се растерети малце атмосферата, не со кампања за избори, туку за кампања на оставки. Така да најнапред треба председателот на Република Македонија Ѓорѓи Иванов, кој што ја украде функцијата, како што беше украден и парламентот и владата и се, значи, да си даде оставка, после оние срамни потези што ги направи за ги заштити тие што му ја дадоа функцијата, која што во ниједен случај не ја извршува, бидејќи не е ни церемонијален човек, дури не даде за церемонии. Едноставно кажано, тој треба да си даде веднаш оставка, за да може да се растерети просторот, за да може да дадат оставки другите, и бидејќи ќе почнат оставки, ќе се одложат изборите, штом ќе се одложат изборите, се дава просторот
да, овие сјодат, се формира една експертска влада, да може тоа да се направи како што личи, од стручни луѓе кои што не се избалкани со било какви криминали истично и било какви земања од буџетот пари, за да се создаде нешто ново. Не може ново да создаде Змејковски, кој што сега припаѓа на партијата на ВМРО ДПМН, ако Змејковски, еве, повесниците го пишува дека е милионер, а јас ќе кажам дека е воен профитер, затоа што заедно со Лјупчо и уште со еден, нечем да му го именувам името, значи отидувам во Хрватска, во името на тоа да договарат ослободување на нашите војничиња кои што беа во рамките на ЈНА тамо, за да создадат простор за да си дојдат, тие се вратија полни со пари, меѓу нив и Змејковски, кој што во тоа време, кога се врати од Хрватска, одеднаш има создаде компанија со 10-12 шлепери. И се слушна муабети дека му дале тамо и диплома дека е со виша наобразба, за да може да врши дејността за автопревоз на стоки во Македонија и во светот. Сега слушам дека бил бизнисмен, па слушам дека негова фирма работела во Битола, на ископите и слично. Значи, повторно се здружуваат тие кои што пљачкаат сите овие години. Во рамките на ова, сакам повторно да укажам дека е потребно да запрат активностите за избори, а да се почнат активности за експертска влада, која што ќе направи попис и која што ќе ги подготви условите за еден нов развој на Македонија, но истовремено ќе ги подготви условите и за барање одговорност на сите учесници во криминалот, почнувајќи од Васил Тупурковски, Лјупчо Георгиевски, па сите наваму, за кој што постои CD кај моите клиенти, кои што ми се во канцеларија. CD на имињата, презимињата, називите на банките, сметките, парите и слично, и кои што се спремни да ги обелоденат само ако има некоја здрава структура која што ќе започне да ги прибира парите по странските банки, а со помош на специјалното јавно обвинителство да бидат замрзнати сметките и слично, бидејќи ја самиот кажав нека еден мој клиент во име на тоа дека мешетарал со парите од буџетот, мешетарал и со парите од берзата, да речеме, јас бев понуден како човек кој што е така до тие кои што им дарават услугите за пењење пари, бев понуден да купам акции на ОХИС, затоа што преку прислушните уреди се дознало дека акциите на ОХИС се многу ниски, ама за месец дена ќе бидат многу високи. Значи, уредите се користени и за ова. И јас реков, јас сум адвокат, мене не ми требаат акции, мене ми требаат клиенти, кои што ќе бидат некои потенки во вратот, некои подебели во вратот, за да може да се одржува правораздавањето во смисла ангажман на канцеларијата. Се разбира тоа го кажував сериозно, ама малци и шеговито, бидејќи како може сега ја да се здружам како адвокат со моите клиенти? Никако. Но моите клиенти немаше би бидат клиенти ако не беа криминалци. Значи, барем за овој дел за кој што збориме, а јас не го правдам криминалот, јас само ги истакнувам околностите во кои што некој од моите клиенти тоа го направил. Некојаш успевам во тоа, некојаш не успевам во тоа. За среќа на овие некои мои клиенти, успеав и на домашен или на меѓународен план. Така да, со други зборови, сакам да кажам дека кампањата ќе биде навистина гочлива и навистина ниска, а сега, бидејќи
во Македонија сите грозничаво гледаа што се случува во Америка, која видува во Америка на кој ниво се симна кампањата меѓу кандидатите Клинтон и Трамп. Тоа значи кај нас ќе биде 10 пати пониско нивото од Америчкото. А камо среќа, ако веќе мора да се прави кампања и мора да има избори, камо среќа да завршиме само со булгарности, груби зборови, напади, сомневања и слично, да не дојде до некоја ескалација на национална основа, бидејќи слушам повторно од мои клиенти дека се заговараат некакви комбинации, како што беше со Куманово, па требало да се доработи работата, затоа што парите што биле издвоени за таа работа, 22 милиони долари, не биле дадени, а веројатно сега се дадени, па се чека некој реванш во однос на тие пари, баш за време на изборите. И од тие причини, јас би замолил граѓаните колку што може повеќе да зборува да се одложат изборите. Не да се одложат. За да може да се довршат главните работи. Со експертска влада. Господине Панчевски, на што се дужи напуштањето на странските фирми од државава? Дали е тоа од нивната непрофитабилност, од погрешната политика во државата или пак нешто друго е во прашање? Сега, повторно од аспект на мојата канцеларија, бидејќи сум работел и за клиенти, странски инвеститори, холандски донатори и македонски извршители и македонски органи преку Министерството за земјоделие. Значи, исклучиво оваа власт ја интересира само субвенции. Кога велам оваа власт, зборувам од 1999 година наваму, бидејќи се виде дека државата е најдобар и најсигурен платиша. За да се свати што кажувам, тоа е со субрата Рој, бидејќи гледавме како му танцуваа танчерки од Индија на площадот, како се кикотеа, беа раздрагани, весели представниците на власта, бидејќи се познаваат со еден тако богаташ, милиардер, светски. Меѓутоа, тој дојде и си отиде, а се исклучи договори кои што одма беа исплатени од буџетот на Република Македонија, субвенции за крави, за говеда, за производство на сточна храна, за говедата, за краварските фарми, за ова. Значи, целата работа се сведе на мајтапење со народот, заради тоа што од буџетот се дава 100 на субратаној. Сигурен сум дека тој би бил среќен и со 20 остатокот да се врати, но нека си делат и партнерски, не е тоа важно, како, например, освен со брата Рој, како што беше и со Бучин, дека Бучин ќе окупува амерички инвеститор и дојде еден американец, го видува филмски глумец, така поликот изгледаше, убаво дотеран господин човек, речи, се расфрла со зборови, советување, зе, редови шанките побудалеа по него. Значи, дојде вистински човек. Вистинскиот човек, после известен период, го снема. Си ја изиграл улогата која што било и после дознавме, новинарите дозна, истражувачките новинари во тоа време дозна, дека тој всушност бил платен глумец од Америка, донесен овде како инвеститор, да одглуми тоа што треба да одглуми, да се соберат пари од буџетот или да се донесе тој кој што, мислејќи дека доаѓа американец, пре дојде бугарин за газда на Бучин. А, тоа сега сакам само како споредба да го кажам,
за да вашите гледачи полесно разберат зошто си одат странските инвеститори од економските зони, си одат заради тоа што веќе доаѓа ризичен период каде што ќе се обелоденат документите, бидејќи владата наша ниту еден договор не го обелодени, а верувам дека е сокриен и уништен, како што се уништен, како што се сокриени договорите за ОКТА, продажбата за ОКТА, продажбата за македонски телекомуникации и слично, бидејќи документи од државно значење за историјата, за се, за анализи, за проучување, за докторати, за магистратури, за фалење, за кудење, доказите, документите мора да се државни и се чуваат во државните архиви. Меѓутоа, не постојат. Па еве, јас кажувам, имам фотокопија од документи што постојат во приватни колекции, наместо да се во архивската документација на владата на Република. И овие договори, бидејќи владата настапи како да е Македонија пилјара, па им даде третман дека овие договори странските инвеститори не сакаат да се обелоденат, а странските инвеститори, видовме тој што е спаси фирмата во Холандија, во Хотли, како се викаше, за автобусите, кој што јавно таму се пофалил, мислел дека Македонија нема да разбере, значи му се испиштило дека Македонија го не спасила неговата фирма од банкрот, бидејќи добил субвенции од Македонија во висина од 17 милиони евра. И сега, зошто добил субвенција Македонија? Дека ќе вработел. Дека ќе работел. Ги добива од буџетот, значи од парите, што се црпат од населението, од граѓаните, за да се дадат на странците, за да може да се делат со нив. Значи, сега, кога веќе заминува оваа власт, ќе заминат и тие со кои што ги има договорите за црпење на паричните средства од буџетот во име на субвенции и тоа со строго доверливи документи во смисла да никој не дознае како било пазарено и зашто. Затоа што е логично, ако ти на некого му дадеш пари за да му покриеш пензијско и здравствено осигурување, да му изградиш асфалтна улица, да му донесеш вода, канализација и стично, и да му дадеш бенефиции дека нема да плаќа комунали за градба на објекти и слично, па кој не би дошло? Кој не би сакал? Па и јас сакам пак. Меѓутоа, за жал, ние не сме македонците, која вика македонците, граѓаните на Македонија, не сме во кругот на владеачката структура, за да учествуваме и ние со субвенции за нешто. Бидејќи, ако ги делат парите на сите граѓани, тогаш кај нив ќе остане малку. Затоа, во моментот, некој пресметал дека туку што родените бебиња почнуваат да живеат со 2.500 евра долг. Знаете што значи? Тоа значи ненаситност од крадење од буџетските средства. Господине Панчевски, придаја удевам вечерашнава емисија. Што би им кажале на нашите гледачи? Имате ли ништо да им препорачате? Сакам да ги охрабрам да нема друг кој да им каже вака како што вие преку вашата емисија овозможувате да се каже на вашите гледачи дека е ова вистина, дека постојат материјални докази за криминалот, постојат вербални докази, постојат живи сведоци кои што сакаат да спасат глава, па со сите мешетарат, додека, да речеме, јас јавно кажувам дека сум адвокат, они се сигурни дека уште ќе функционираат со мешетарењето. Ама јас само ако кажам, готово, јас веќе ви откажувам, не сум ви адвокат, одеднаш ќе настане хаос, бидејќи ќе ги спотепа. А јас знам што значи реванш кога се прави, како што го тепа овој Крпач, да речеме, но во моментот
сите слушаме званично дека е самоубиство. А самоубиство со три зрна во градите, влезни и излезни. Не знам во судската пракса, во светската криминалистика нема таков случај да човек си пука три пати вака од нека и да искочат меците тамо и да биде тоа самоубиство. Тоа е детска игра, меѓутоа се играат они. Како што е, да речеме, Смилковското езеро, како што е, тоа дека тамо е најголема тајна, наводно за да не се чачнат меѓунационалните односи, но немаат врска меѓунационалните односи со криминалците, бидејќи Смилковско езеро е производ на власт. Во рамките на тоа, дамо и во тонските записи, точно стои врската меѓу председателот на парламентот, премиерот, директорот на УБК, директорот на другата управа. Значи, директна врска со таа работа и во смисла дека треба, како порака на граѓаните, да им се упати нешто сериозно, мојата порака е направете што поскоро да се смени оваа власт, за да дојдат вашите деца, кои што завршиле разноразни струки, за да дојдат до шанса да израст не преку партиска книжка и со подобност политичка, туку со знаењето. Но, истовремено, би искористил приликата да кажам дека потребно е Љупчо Георгиевски подитно преку неговиот пулен, кој што му переше пари, кој што му се уште му прави услуги, значи да ми ги прати по него моите 150 000 евра потрошени за тој пулен, бидејќи требаше да се спремам за хак, па плюс 360 000 за тимот што го спремам за хак, значи уште не ми се вратени, и ќе ги спомнувам се до тогаш додека не ми ги врати парите назад, бидејќи тој лично мене ми рече. Ние, ако успееме адвокате со тебе, тогаш полномошното што ќе го добиеш од Љубе Бошковски, преку неговата сопруга Виолета, владата ќе ти даде полномошно, сите трошкови ќе ги покрие владата како што е согласно законот, како што е за другите адвокати во ХАК. Истовремено, јас стојам позади секој со посебни пари, со тоа што, ама ќе ти кажам за кого. Кога тоа го кажа, јас сватив дека имам работа сепак со еден сериозен човек, а неговата сериозност доаѓала само до тамо, со моето име, со моето светско споменување дека јас имам докази за ХАК, за да ги заштитам интересите на Македонија, на Љубе, на Јохан, и да ги заштитам останатите 23 кои што беа на списокот на осомничени. Он, кога се посети сигурен, се подпиша во Ниш договорот за него дека тој нема да биде на списокот, се отсети дека е сигурен и почна манипулација за да се прави хаосот, може би позади грб, нешто е направено, примил некое ветување, или примил нешто, за да не ми се допушти да одам во ХАК, но да ми ги врати парите, тоа се мои лични средства, не се тоа ни од буџет крадени, ни од неговиот джеп. Тој ми даде охрабрување дека ќе одам во ХАК, затоа што имав докази кои што кога ги гледаше, се фрапираше. И можам да кажам, може би на некоја следна емисија, ако бидам поканен, каде ги гледавме доказите, каде се чувствуваше дека е учесник во нешто големо за Македонија. И одеднаш испаѓа дека е учесник за пропаст на Македонија. И тој според мене е првиот криминалец, првиот измамник и предавник на Република Македонија. Бидејќи, наместо да се сочува угледот во светот со доказите, бидејќи странските сили, секој сакаат, ако може да те победат со пари. Ако не може да те победат со пари, ќе те победат со сила. Ама нас нема зашто да не поменат.
ние само им требавме да се покријат, да се оправдаат дека правилно реагирало НАТО на растурењето на Југославија и за таа работа требаше биде и Македонија на обвинителна клупа. Значи, уште еднаш барам, во најкус можен рок, да Љупчо Георгиевски ми ги испрати 160.000 евра, 150.000 евра и 360.000 евра, што имам потрошено за организирање на тимови, тука и надвор, за работа за одбрана за ХАК. Жал ми е што не учествував. Гледате, тој мој придонес е очигледно видлив, бидејќи Македонија се повеќе и повеќе тоне во криминал, во состојби, каде што надворешните фактори влијаат со овде и каде што немаме некој кој што ќе застане да го дигне нивото на Македонија, македонците, во рамките на странските држави, странските служби, за да може да бидеме равноправни. А вака не сме равноправни. Вака сме само подредени како робови. И Македонија го прави тоа што преку нашиве реализатори на власта, а тоа се играчи на странските служби, значи се прави тоа што се прави. Јас би замолил уште еднаш, подитно, посебно, би го замолил Сашо Мјалков, 800.000 швајцарски франци, веќе три пати ги спомнувам, да ми ги врати преку неговиот соработник и пулен, и да ги вратам јас на луѓето, кои што би ги дадоа со намера да бидат употребени за одбраната на луѓето во ХАК. Значи, јас сакам да ги вратам парите, а за да ги вратам треба да ми ги вратат они, бидејќи спротивно на закон ги извлекува од мојата сметка, што ми отвориле странците, наменска сметка за трошење за одбраната за лицата за кои што јас требаше да одам во ХАК. Друго, не знам што да кажам во моментот, иако имам уште многу да зборувам. Да, меѓутоа времето повеќе не ни дозволува. Така, јас тука ќе ја завршам емисијата. Уште еднаш ќе ви се заблагодарам, а со нови моменти ние ќе се видиме наскоро во некоја следна емисија. Ви благодарам јас. Почитувани гледачи, благодарам и на вас, на вашето внимание кое што ни го посветивте вечерва во актуелности и нашиот редовен гостин господинот Игнат Панчевски. А доколку пак се вклучивте подосна, репризното издание можете да го погледнете утре во 15 часот и 30 минути и сите предходни емисии на актуелности на социјалната мрежа YouTube. Уште еднаш ви благодарам, имајте добра ноќ и пријатно и се гледаме повторно за 7 дена. We'll be right back.